И покрај тоа што просечната исплатена нето плата во државата постојано расте, сепак расте и сиромаштијата, дури и кај дел од вработените. Државниот завод за статистика објави дека во мај годинава просечната месечна исплатена нето плата по вработен изнесувала 28.721 денар, што е за 8,8% повеќе од мај лани, кога изнесувала 26.410 денари. Зголемувањето се должи на порастот на платите во секторите уметност, забава и рекреација, каде е 29%, објекти за сместување и сервисни дејности со храна со 28,7% и други услужни дејности 14,4%. Топ три сектори со највисока просечна исплатена нето плата по вработен во државата се информации и комуникации, финансиски дејности, дејности на осигурување, како и снабдување со електрична енергија, гас, парија и климатизација. Тоа што е нелогично и не дава реална слика на состојбите во државата е што податоците за порастот на платите не се даваат паралелно со порастот на трошоците за живот, за да може да се види дали со зголемената просечна плата, чиј износ е неостварлив сон за поголем број од граѓаните, подобро се живее или полошо. Особено ако се знае дека поскапувањето на енергенсите, на градежните материјали, на прехрамбените продукти, на земјоделските производи и така натаму се на дневна, неделна или месечна основа.